Општина Карбинци денес заврши со изградбата на детското игралиште во село Долни Балван, а слични детски игралишта градоначалникот Паунов најавува и во другите села. Ова детско игралиште е изградено во рамките на програмата за работа на Општина Карбинци за оваа година и Општина Карбинци ќе продолжи да работи паралелно со изградба и на другите проекти кои што се веќе во тек или ќе бидат започнати во следниов период. Освен детското игралиште, денес завршува и реконструкцијата на патниот правец село Радање до село Оџалија, проблем кој се провлекуваше со години. Се работи за инвестиција која што чини 4 милиони и 800 илјади денари, но овој не се овие пари само за овој проект, имено се работеше на три улици кои што се вклучени во овој проект. Ќе ги споменам, тоа се улицата во село Горни Балван, која што ја завршивме во изминатиов период со должина од 380 метри, улицата во Нов Караорман и оваа улица во село Оџалија, која што е во склоп на новие три улици, изнесува 4 милиони и 800 илјади денари, целосно финансии обезбедени од страна на Општина Карбинци. За наредната недела Паунов најави ставање во функција и на патниот правец од село Таринци кон село Долни Балван. Село Долни Балван, село Таринци, овој патен правец е целосно завршен, се работи на некои поситни корекции, односно завршување на осветлувањето кое што треба веќе денес или во текот на утрешниот ден конечно да биде завршено и пуштено во употреба, и некои поситни корекции во делот на патеката и банкините кои што веќе се завршени. За периодот кој следи, градоначалникот најави многу нови проекти кои ќе се реализираат до крајот на годината.